Денес во посета на градот Штип е претседателот на новоформираната регионална боксерска лига со седиште во Загреб, Јурица Рунтиќ. Со цел запознавање со условите и активностите на боксерскиот клуб Пинк Пантер, кој ќе биде македонски претставник и на градот Штип, како прва цел на гостинот беше посетата во кабинетот на градоначалникот Илче Захариев. Градоначалникот, поздравувајќи го регионалното боксерско поврзување на клубови од бившите југословенски простори, изрази надеж дека сјајот на некогашните боксерски легенди ќе го вратат некои нови дечки од овие клубови, а Штип како град ги поддржува ваквите иницијативи. Спортот не познава граници и јас сум среќен што навистина такви иницијативи постојат, а ние и како држава ги поддржуваме нормално, а ние како општина секако ќе поддржиме клуб од нашата општина кој учествува на такви натпревари. Упорноста на Илија Младеновски се исплатеше и неговата иницијатива вроди со плод со создавање на регионалната боксерска лига. Сега треба да се запознаат спортските федерации, како и бизнис секторот, да припомогнат околу афирмацијата на клубовите, нивното одржување и неопходната соработка околу организирањето на боксерските спектакли кои престојат. Sama regionalna liga zamišljena je kao projekt u kojem učestvuje četiri zemlje, za sada je sedam klubova. Taj projekt ide dalje 2018. kada ulaze još dvije zemlje, gdje će brojiti se oko 10 klubova. Dvokružno se boksa, dozvoljena su tri stranca. Nadam se da ćemo boksu koji je sada pao dosta na niske grane dati onaj potreban sjaj koji ga je krasio prije 30 godina, kada je u bivšoj državi bilo jako puno olimpijskih, svjetskih i evropskih šampiona, pa tako možemo, evo, kad smo već u Makedoniji, Acu Rusevskoga spomenuti, imamo Matu Parlova, velikog Matu Parlova, Marijana Beneša, braću Kačar, Aziza Salihua i tako dalje, i mnogo drugih boksača, da ih sada ne nabrajam. Nadam se da će ovom ligom vratiti boksu potreban sjaj, da ćemo ga podići na onu razinu gdje bi trebao biti, te da će ovo koristiti dosta našim nacionalnim selekcijama u postizanju što boljih rezultata na evropskim, svjetskim i olimpijskim igrama. Раководството на боксерскиот клуб Пинк Пантер своите амбиции и можности ќе ги предочи на сите влијателни спортски чинители, имајќи во предвид дека боксот е олимписки спорт. За таа цел веќе се договорени посети на спортските асоцијации, како и на познати бизнис структури за понатамошна заедничка соработка. Регионалната лига е, како што веќе кажа претседателот, формирана, званично е основан правен субјект, седиштето на регионалната лига е во Загреб, а почетокот на мечевите на лигашкото натпреварување кое ќе се одвива двокружно е планиран за викендот од 4 и 5 март 2017 година. Ќе се боксува 14 кола, од кои нашиот клуб Пинк Пантер ќе биде домаќин на шест кола, гостин исто така во шест кола и две кола ќе биде слободен. Еве, пождрепката за почеток на првиот викенд, во почетокот на лигата, ние имавме, ждрепката ни се падна да бидеме домаќини на боксерскиот клуб Војводина Спартак од Нови Сад. Тоа се клубови со веќе докажана историја, со квалитетна постава на екипата. Се што се надеваме дека достојно ќе ги одбраниме боите пред се на нашиот клуб, на нашиот град, да ја претставиме нашата држава Република Македонија во најдобро светло и се надеваме на што повисок пласман на табелата на резултати. Во првата сезона во регионалната лига ќе настапуваат седум екипи од четири држави, и тоа екипата на Сесвет од Загреб, Хрватска, Лозница, Лазаревац и Војводина Спартак од Нови Сад, Република Србија, Радник од Бјелина, Босна и Херцеговина, Славија од Бања Лука, исто така од Босна и Херцеговина, и Пинк Пантер од Штип, Македонија.